Во кочанските средни училишта стигна распоредот за полагање екстерно тестирање за учениците кои беа оправдано и неоправдано отсутни на полагањето во јануари. Во Средното општинско училиште „Гоша Викентиев“ такви ученици се само четворица и ќе полагаат од 16 до 19 февруари, истакна директорот на училиштето Димче Сребренов. Инаку, годинава во Гимназијата „Љупчо Сантов“ екстерно полагаа 185 ученици по сите предмети, а во „Гоша Викентиев“ 240. И во двете училишта помина без проблеми. За време на полагањето имаше набљудувачи од Бирото за развој на образованието и од Државниот просветен инспекторат. Екстерното и во двете средни училишта се спроведе согласно распоредот на ученици на интернет страницата на Државниот испитен центар. Министерството за образование и наука на време јавно ги соопшти прашањата на македонски, албански и турски јазик, кои беа дел од тестовите за гимназиско и стручно образование за сите струки, насоки и предмети.